На Китиното кале во Кичево, до рано утрово се одржа второто издание на Шифт фестивал. Младите кичевчани уживаа во повеќечасовното шоу на гостите на фестивалот, Методи Христов од Бугарија, кој беше прогласен за најдобар тек хаус артист во изминатите 12 месеци, потоа Алтернатива од Србија и Нино Флудер од Македонија. Забавата започна од 14 часот со локални диџеи кои ја загреваа атмосферата пред настапот на главните гости. Организаторите на фестивалот навистина се потрудија сѐ да изгледа професионално. Програмата ќе биде следна, од 9 часот почнуваат двајца локални диџеи, од 11:30 почнуваат српското дуо Алтернатива. После, да речам, од крај 1:30 сатот почнува главната звезда на вечерта, Методи Христов. И после бината ја завзема Нино Флудер, скопскиот диџеј. За сцената, светлото и звукот на фестивалот Шифт се погрижи екипата од Big Sound, а за посетителите фестивалот понуди и Love and Chill, како и графит зона. Најдобриот графит и најдобрата фотографија добиваат гратис карта за Love Fest, втор најдобар фестивал во Европа. Очекуваме над 1000 посетители, бидејќи ваков фестивал е навистина нешто големо во нашиот град и треба почесто да се случуваат вакви фестивали, затоа што е еден епицентар на младите и се надеваме дека стварно ќе биде вечерва супер, ќе се забавуваме и сите ќе бидеме тука на едно место. Фестивалот имаше отворено и слободна кампинг зона за сите посетители.